Добро вечер, селекторот на македонската репрезентација, Владимир Илевски, своје видување во однос на напреварот, а потоа можеме со прашање. Good evening. First, the manager of the Macedonian team, Vladimir Milevski, is going to give his opinion, and then you can carry on with your questions, please. Бидам многу краток. После ваков резултат, останам само да честитам на Велс за изведената игра и перформансот што го покажа денеска. Успеавме да одговориме на нивната агресивност и мотивација за успех. Честитки за моите фудбалери, за сето она што го покажа во овие квалификации и се дека ќе биде пред се конкурентни во своите клубови и ќе бидат на високо ниво што се однесе до финишни плани. I'm going to be very short. First of all, I want to congratulate the Wales team for their brilliant performance. We didn't have answer to their game, but I also want to congratulate my players for the fight they showed on this game and during the whole of the campaign. They showed their bravery, and hopefully this will be built up for the future when we have next qualifications or any other endeavor. Ранко Чупански, македонска телевизија. Селекторе, честитки за се што одигравте во овој квалификацијски циклус, кој што завршува неславно со пораз од 7-1. Дали вечерва беше поразена една фудбалска филозофија или ова беше само еден лош ден? И како подпрашање, што боли повеќе? Очигледно дека и по говорот на вашето тело и по изразот што го имавте вербално, постои болка, постои кај сите нас. Што боли повеќе? Дали 7-те примени гола или начинот на кој што беа примени гола? Секако дека не ни е седно на сите нас, на мене, затоа што одговорноста е моја. Секогаш била и ќе биде, затоа што јас стојам зад тимот. Секако дека резултат кој резултат се е возможно во денешниот фудбал, но начинот на кој што е постигнат тој резултат ме боли и поише него самиот резултат, зашто дај Боже вака да се дешава ваков резултат на секој 2 години, на секој 15 надпревар. Што се однесува до прашањето беше за филозофијата, не. Филозофијата денеска беше сосем окей. Голите што ги примивме, видовте сами дека индивидуалниот квалитет и перформансот на противникот, посебно на такачки план, не успеавме да одговориме адекватно на таа агресивност, на трка и неминовен е таков епилог, можеби не таков резултат, висок, но епилогот е неминовен да кога не можеш да одговориш на таков перформанс на противникот со една така агресивност, најмала рака на нивно равниште, неминовен е пораз, кој што се случи денеска, пак и повторно. Ние го знаевме и пред надпреварот дека се работи за извънредна екипа, со извънредни поединци кои се физички, тактички, технички во секој поглед на највисоко можно ниво, но ние не бевме на нашето ниво, далеку од нашето ниво на претходните надпревари, на филозофијата на игра беше иста и на 14 надпревари поред без пораз. Така да филозофијата не е во прашање ни во еден момент. Многу други сегменти потврдивме денеска, не бевме близко на нашата ниво. Question was about the finishing of the campaign. First of all, there were congratulations for the whole campaign, but the question was whether tonight was defeated the philosophy or the way the Macedonian team played today. The answer from the coach was
it wasn't all the same how we played today and in the campaign. We couldn't. I can take the blame on myself because I stand in front of the team. We couldn't answer to their aggressiveness, and this result does hurt. But I hope it doesn't. It does happen like this every 2 years. We have a disaster like this, and the rest of the campaign we play as we did. We couldn't successfully answer to the running of the Wales team. They were very aggressive, and when you can't answer to that aggression, this is what happens. The Wales team was technically and physically very dominant, and the aggression they showed actually resulted with the score they got. Борис Поновски. Селекторот после ваков уведлив пораз многу е тешко да се гледа на позитивни аспекти од надпреварот. Сега само ја статистика, ќе се надеваме дека ќе го забравиме што е можно побрзо, но дали има некои поуки, лекции што можат да бидат извлечени од ова, како што беше после надпреварот со Англија? И дали е потребна, не знам, некоја кадровска промена, некои други играчи да бидат ангажирани, затоа што без да ги именуваме, секако имаше голем број на индивидуални грешки во овој надпревар, ако смеам да го кажам тоа. Сосема сте во право, кога ги правите толку и индивидуални грешки на ваков надпревар, посебно кога нема да одговорите на многу други аспекти фудбалски против ваков противник квалитетен, неминовен е поразот, тука сте тотално право, што се однесува до други нови играчи, па тие истите ги донесува сите овие успеси минатите 2 години, сите рекорди што ги постигна, изборен плей-оф, тој пат поред во низа, 14 направи без пораз, со примени само 5 гола и многу други рекорди тие истите се. Значи, не се проблем. Очигледно играчите многу моментот, лош надпревар и кога нема да бидете ни приближно на потребното ниво за еден ваков надпревар е неминовен толку висок пораз. The question was about, it was very difficult to watch the game, and the statistic of the game was pretty disastrous. But after that result, was it the reason terrible individual mistakes that were done? The coach answered and he agreed that after such a big defeat, and it was the result of the individual mistakes that happened today. That is the moment that every team can have. The moment was such that the team that did many positive records and did very positive campaign managed to get the defeat that was in such a disaster. The moment was bad, and hopefully that won't happen that often. Златко Крстевски. Селекторот, честитки за цел циклус како го истеравме, вашиот перформанс. Овој месец чинам заврши вашиот договор со федерацијата. Дали би нашле во себе мотивација да продолжите да ја водите репрезентацијата после ваков пораз во баражот за светско првенство? Дали ви гори уште искрата да ја водите? Кога се работи за Македонија, немам потреба да вако прашање дали имаме ние искра или емоции. Па нас, сите нас што сме од тимот, емоцијата не е патокас и водилја некој на некој начин за се ова што го правиме изминатиот период. И тука нема простор ни најмалку за таков прашање или таков сомнеш дали некој има, директно код мене прашањето, никогаш нема да ми недостасува ни мотив, ни емоција за да ја водам понатака репрезентација. За на кој начин било на овој или оној чест и гордост, било секој поминат момент со овие момци, секој поминат момент со мојот тим, мојот сочен штаб,
со таква поддршка од раководните луѓе во федерацијата може само секој селектор да посака и ќе видиме што ќе ни донесе утрото што се вели и наредниот период. Благодарам. Again, congratulations for the cyclists, but do you still have the zest to carry on leading this team after such a defeat? Is this going to be emotionally draining for you? The answer from the coach was, emotionally, I will always be able to lead this team. There is no question about that. That's never going to be lack in my opinion from me, especially that it was such an honor to lead the team through the cycle, and the support I had from the management of the team and everybody around it was incredible. So that's something that will never lack on either side from the nation as well, and I will always be able to fulfill the task of leading this team. Никола Бировски. Селекторе, како ќе успееме, тоест ќе успеете да се ресетирате после овој ваков пораз? Имавме еден сличен против Англија во Манчестер и тогаш имаше сериозни промени во репрезентацијата на играчки план. Дали сега можете во овој момент да одговорите што ќе следува со оглед дека има нели 4-5 месеци до баражот што треба да го играме? Сосема сме во различна ситуација nego што бевме тогаш, затоа што тој натпревар беше се случи во текот на едни квалификации. Овој натпревар и тежината на овој натпревар беше сосема поинаков, ама не смее да се случува на ваков начин да загубите било каков натпревар против било каков противник, ма колку и да биде тој квалитетен или како и да играл квалитетно на еден натпревар, не смее да се случи ваков пат, прво во концентрација, второ на индивидуален план, да не спомнам тука физички, тркачки и сите аспекти. Значи тоа не треба да се случува и ова нема никакво оправдание за перформансот наш денеска, а сосема пак и повторно различен од тој натпревар против Англија, затоа што овој плей-оф веќе беше осигурен, значи се бореме за подобра позиција во тој плей-оф за светско првенство. Не успеавме во тоа, но идеме понатака и ќе очекаме нашиот противник од четвртиот шешир. Така да играчите се тие што не донесоа овој плей-оф, затоа велам дека сосема различна ситуацијата од тој натпревар и тие квалификации со Англија. Играчите се тие. Паднавме само тркачки или имаше и некое ментално психолошко испразнување со оглед дека некако премногу бевме инфериорни, посебно во второто полувреме? Секако тој момент кај пеналот и одмah после тоа и вториот гол не соли од рамнотежа и од ритм што се вели. Пробавме со некои измени и формацијски, и со играчи, и во систем второто полувреме, за да се вратиме во надпреварот, но не успеавме, за жал. Но тоа е фудбалот на нас, е да пробуваме од сите можни алатки што ги имам јас како селектор и како предводник на тимот, да се вратиме во надпреварот, но некојаш успева, некојаш не успева. За жал, тоа денеска не ни успеа, но идеме понатака. Are there any questions from the domestic media? Последното може? In Macedonia? Аха, окей. Бранко Чупински. Окей. Селекторе, играчите сигурно ги боли најмногу ова што се случи вечерва. Тие ги примија сите 7 удари. Ние тука зборуваме за резултати, за филозофија, зборуваме за текот на квалификациите, зборуваме за
се она што се случуваше досега и нови надпревар, тоа што се случувало со облекуваната останува со облекуваната, но може ли барем да ни доловите како им е ним сега таму? Бевте ги видовте, каква беше нивната прва реакција? Секако дека познајќи ги тие момци, на нив им е најтешко, но карактерот нивни ми дава за право да бидам и оптимист за војнина, затоа што се враќале во после многу потешки ситуации. Уште појаки, не се сомневам дека тоа ќе го направат и сега, дека е болен моментот секако дека е, не само за најмногу за фудбалерите и за нас како стручен штаб, но во спортот има и такви моменти, не може да очекуваме дека се ќе ни биде убаво, ќе не радуваат секогаш, но некогаш доаѓаат и вакви моменти. Благодарам на присуството.